Од Јорданов немам зборови како да кажам и што да кажам. За сите овие 30 години кусур, он повише изгради од сите. Сите вкупно нема толку изградено како он што изгради. Со освоен втор мандат, Иван Јорданов останува на чело на општина Штип, а граѓаните според анкетите со големи очекувања и поддршка ја дочекуваат неговата следна фаза од работењето. Тие велат ако досега се гледаше разлика, сега очекуваат уште поголем напредок, особено во делот на инвестициите, инфраструктурата и грижата за секојдневниот живот. Со поддршка и позитивни реакции, тие му дадоа втор мандат на Иван Јорданов за уште поголеми промени во градот. Не добро, туку превише добро. Сите се надаме да биде убаво. Ама колку ќе биде убаво, се зависи од раководството што не водат. Сите вкупно нема толку изградено како он што изгради. И нека наставе така. Па како што до сега работеше и натака треба да си работи. Поштено да си, тоа е. Единствен градоначалник што победува така. И толку што работи. Многу работи. Презадоволен сум и за тоа гласав. Супер. Он ми е комшијата, супер. Да, ќе гради. Нели гледаш дека изгради се живо? За вас, не знам. Така за младите? За младите. И он е млад, би требало да биде со вас. Супер. Очекуваме се најубаво. Се супер ќе биде. Добро и подобро очекуваме. Па валјда ќе гради сега, до сега е добар. Од сега натака ќе видиме. Одлично е. Очекувате да се гради? Да, како и до сега. И подобро да биде. Со освоен втор мандат, Иван доби не само доверба, туку и обврска да продолжи таму каде што почна со уште посилно темпо. Граѓаните го наградија со поддршка, очекувајќи конкретни резултати, повеќе инвестиции, подобра инфраструктура и уште посилен фокус на секојдневните проблеми.